Скопје е град на спротивности, би рекол, кои што се уште учат како да коекзистираат и живеат заедно. Спротивности како старо и ново Скопје, лева и десна страна на Вардар, барок и брутализам, стара и нова школа, креативци и деструктивци, едните работат да го направат градот поубаво место за живење, поубаво за сите, другите гледаат профитерски да заработат, да направат некој кјар на сметка на своите сограѓани. Скопје воедно е и загаден град за наша несреќа. Скопје, за жал, не е град како што го замисли Кензо Тангја да биде. Добронамерна визија имаше, не ја исполнивме. Меѓутоа, Скопје е и град каде што луѓето се борат да го најдат својот пат во животот. Град каде што многу луѓе од Македонија доаѓаат тука за да го најдат својот пат. Меѓутоа, и многу млади бистри умови едноставно си одат, се празни градов од таа млада интелигенција и својот животен пат го бараат на запад, а се повеќе и на истокот од светот. Скопје е таков како што е, град во кој што вреди да се бориш за твоето. Подитно мора да се престане со градењето, натрупувањето на нови згради, едни до други на сметка на зеленилото во Скопје. Знаеш како викаат за сегашните и бившите повеќето градоначалници во Скопје? Ги викаат комшија, алудирајки на тоа дека даваат градежни дозволи за замена за станови и дуќани. Така да, кога ќе се промени тоа, ќе се променат многу лесно и дуповите кои што влијаат на загадување и на гушење на Скопје. Воедно Скопје и град во кој што фалат повеќе позитивни примери. Повеќето луѓе кои што ги сметаме, да речам, за успешни или го имаат направено своето богатство во градов, јавна тајна е дека заработиле на нечесен начин. Каков пример им дава тоа на младите? Тоа им дава пример на младите дека само ако си некој вид на преварант, можеш да успееш во градот. Фалат повеќе позитивни примери кои што ќе го доловат спротивното и ќе го докажат спротивното на младите дека може да излезат на прав пат и на чесен пат со правилно однесување и правилен начин, да речам, на екзистирање во градот. Не сум во брак, меѓутоа во Скопје најверојатно е како да си во брак. Мора да си со градот и во добро и во лошо. Што значи тоа? Значи дека не смееш да ќутиш и да бидеш тивок за неправдите кои што му се случуваат на градов и значи дека мораш да се бориш за она што сметаш дека треба да се случи во градот. Се додека има луѓе кои што се креативци и делуваат на начин да го направат градов поубаво место за живење тука, Скопје вреди да се сака. Се уште има луѓе кои што ги имаат своите спомени тука, кои што ги имаат своите пријатели тука и кои што гледаат својата иднина тука. Се додека ги има овие работи и додека има луѓе кои што се борат за ова, Скопје вреди да се сака.